Прилично топли температури за овој месец од годината. Покрај големата гужва на превозни средства, почна и обилната раздвиженост низ тротоарите во градот. Покрај тоа што е подобро за здравјето, исто се намалува и сообраќајниот метеж на таквиот начин и се придонесува за помало загадување на воздухот. Ги прашавме струмичани дали повеќе се возат или пешачејќи ги завршуваат обврските низ градот. Па, пешачам, уствари, јас често сум низ градот пешадија, и на работното место, и низ градот, секојдневните обврски, пеш. Мислам дека е и попрактично. Пешачи. Секој ден пешачина. Пешачите или сакате да се возите? Па и тоа и тоа, зависи од потребата. Кај што има потреба и со возило, кај што не, пешки е поубаво. Покрај тоа, добра и здрава опција е возењето на велосипед, иако не е поактуелно во однос на пешачењето. Сепак, физичката рекреација има многу бенефити, па затоа, доколку не брзате никаде, не е ништо итно и имате слободно време, излезете од домот без било какво превозно средство.